Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, вистината за Македонија продолжува од Кавадарци. Граѓаните на Кавадарци се приклучуваат во борбата за враќање на слободата, демократијата и правдата во Република Македонија. Денеска јавноста ќе слушне за злоупотребите на приватни фирми во Кавадарци, за партиските цели на ВМРО-ДПМНЕ, но и за поднесената оставка на градоначалникот на Кавадарци Александар Панов. Денеска од Кавадарци граѓаните ќе ја слушнат вистината за тоа кој стои зад агенцијата Security Group Services, која што добива милионски бизнеси од владата на Никола Груевски. На почетокот ќе слушнете сет од 8 разговори во период пред локалните избори одржани во 2013 година. Во првиот разговор за денес помеѓу Милија Накиевски и Александар Панов, градоначалник на Кавадарци, јавноста ќе слушне дека општинските комитети на ВМРО-ДПМНЕ биле координирани токму од градоначалникот. Дополнително овој разговор го открива она што јавноста веќе го знае, дека зад партијата СДПМ целосно стои ВМРО-ДПМНЕ. Во вториот разговор на овој сет помеѓу Јанакиевски и Панов, јавноста ќе слушне потврда дека проблемот со долгот кон лозарите настана со продажба на винеа, а поради што лозарите излегува на протести, е сериозен. Дополнително јавноста ќе слушне мислење на Панов за советничката листа на неговата ВМРО-ДПМНЕ. Не е убава листата, вели Панов. Третиот разговор од овој сет е помеѓу Зоран Ставревски и Александар Панов. Ставревски чул дека председателот на СДСМ, Зоран Заев, бил во посета на Кавадарци и фабриката ИГМ. Ставревски толку е уплашен од посетата на председателот Заев, па бара начин и него да му се организира посета, не само Кавадарци, туку и истата фабрика. Панов и Ставревски договарат како да се убеди собственикот на ИГМ од Кавадарци да даде изјава за подршка на власта на Никола Груевски. Преку познатите методи на ВМРО-ДПМНЕ со спинување, веќе договорената изјава треба да се искористи за да се минимизира посетата на председателот Заев. Јавноста слушна за изборниот криминал на Груевски и злоупотребите на власта за партиски цели на ВМРО-ДПМНЕ. Таков е примерот и со Кавадарци. Во следните два разговори од овој сет, граѓаните ќе слушнат како се злоупотребени и приватните фирми во Кавадарци пред локалните избори. Ќе слушнеме како Милија Накиевски од позиција министер за транспорт и врски бара од Александар Панов една приватна компанија од Кавадарци да ги притиска вработените да гласаат за ВМРО-ДПМНЕ. Панов признава дека оваа компанија, собственик на маркети во Кавадарци, вработувала членови на ВМРО-ДПМНЕ. Ќе слушнеме како Јанакиевски се информира дали и собственикот на познатиот бренд Кожувчанка, кој како што потврди петиот разговор, работи за ВМРО-ДПМНЕ на денот на изборите и своите вработени ги изнел да гласаат. Овој сет на разговори го завршуваме со три разговори помеѓу Владко Мијалков и Кире Шошев, познат бизнисмен, вработен во Министерство за одбрана и собственик на една третина од земјиштето во Росоман. Јавноста ќе слушне како Владко Мијалков бара од Шошев помош за објектите во собственост на Армија на Република Македонија во Кавадарци да ги земат негови блиски пријатели. Дури налага да се земе клуч од објектите за пријателите да можат да влезат во објектите на АРМ пред да донесат одлука за наем. Во последниот разговор на овој сет, јавноста ќе слушне потврда дека и началникот на полиција бил поставен по партиски клуч на ВМРО-ДПМНЕ. Дополнително, овој разговор ја открива негрижата на најблиските луѓе на Никола Груевски за работниците во Кавадарци. Без грижа на совест, јас би рекол без душа, Владко Мијалков вели, нека се тепат, нека скршат глава, што ти е гајле. Е тоа е ВМРО-ДПМНЕ, е тоа ВМРО-ДПМНЕ го мисли за работници. Слушнете ја вестината. Си ме барал, мистер. Те ме барале, вика. На координација со вие што се комитети под тебе? Да, денеска имав координација.
И па са некако изконтактира, значи во сабота ќе дојде дова од СДМ, како се рекова, Светска демократијата, да се изплакатират градовите и свој посандачина. Прво, второ, те молам, кажем следно, значи до 9 часот, излезот на гласање, сите што се председатели на местни комитети, да, раководство, да, обштински комитети, ке има и то до 9. Од 9 до 10 да вадат фамилии, најблиски роднини, од 10 до 12 вработените и од 12 на неопределените. Да, да, да. Да, го знаеме тоа, ка минатите избори, така ќе биде цел систем. Па кажем го ште еднаш. Да, да. И да се направат посебни шемиши, тоа ќе ти ги дадат. Да, да. Окей. Окей, министре. Ајде. Ала? Ало? Е. Еве сум, да ме бак по Иво Варич. Кај пато, велек? Росоман е блокиран патот, Кавадар. Иди си наваки, преко Неготино фаќај. Преко Неготино вика Александр Доде. Да, да, да. А кој го блокира патот? Лозарите, нели, Винеа се продади. Арно, ама денеска му се донеси одлука на отсудот за поништување на таа одлука, така да ќе го одблокират, ама не знам кога. На која одлука? Одлука за продажба на Винеа на винаријата. А зашто се буна? Па се бунат за тоа што ја продадија под цена и со тоа нема пари да ги намират они. Лозарите да бидат намирени. 600.000 евра се вкус. А сега кој чеја купија ми винја? Па сега обече овој газа се дека он ќе земе кредит и ќе си ја врате повторно назад винеа и ќе ги признае обрските. Тоа шанси нема. Па сега го чекат газата, тоа е работа. А од каа? Го чекат газата на винеа сега да дојде. Кој е тој бе? Од Велес, не знам од каде немите, мислам дека Велес е породум. Кажи ми сега, не се интересира кај е блокирано? Не знаеш? Значи, Росоман, клучката на бензинската пумпа тука, нека се врте за Кикавадарци. Кај е блокирано, Александр? Таму е блокирано, бензинската пумпа на Росоман. Ке бензинската пумпа на Росоман. На Кикавадарци ка се врте. На Кикавадарци. Не, само преко Неготино продолжите. Добро. Е, така. Чекај се. Одам на општински комитет за ова дали сам. Идам и јас там. Како е се каже, ми реално ма каже. Да. Не е убава лист. Не е убава лист. Е, кажи ми, кажи ми шофарица, не е убава. Па не е убава, Унија на жени не е застапена, Унијата на млади сили не знаеме кое место ќе го дадат, председателот на Советот е два и некнја. Председател на Советот му дале. А му дале ја 10-то место. Кој е председател на Советот? Тренчев или кажем, ја немам симпатија многу кон него. Како? Немам многу симпатија кон него. Не, окей е тоа, ама ќе тоа вие па што ги намислија, па е птен за никаде си. Ја не викам дека... Кога би листа, кога би го ставил носител на листа? Па не знам, носител... Може би председателот на Унија на млади сили. Кој е тој? Слободан Ивановски. Под заменик градоначалник ми е мене и председател на Унија на млади сили. Кај е тој? Влече младина. Аха. Има и Перо Бојков е добар, ама он не сакаше човекот, самиот одбива. Зошто не сака, бе? Не сака, старе, он е 65 години. А оти да не сака? Па не сака, така, он е човекот е повеќе стручњак од колку што е политичар. Дом, сам јас можам да направам присах? Не знам сега дали ќе дојде на состанок, не знам. Не бе, не мора дојде на состанок, што сам. Добро. А овај Зоран Јованчев, шо мислиш? Па и он е некое трето решение, вичи, ако не можат вие други сте. Зонко Вашков никако? Никако, он 4.500 гласа фана ка кандидат за градоначалник, че бидел за сега носител. А кога беше? Наш беше? Па беше пред мене, беше со Панчо Минов, беше кандидат за градоначалник. Нема човекот сега, знаеш како кај, не можеш ти да испаднеш у кампанија и да му се смееш на луѓето сега. А пред тоа никој здраво не му викаш. Кажи ми, уште нешто забелешка на листа, кажи ме. Забелешка, па не знам сега, и таму има луѓе кои што е таа што е секретар што беше форма на ВМРО народ на Паламидова. Нема никаков, нема ништо у партијата, никаков придонес ја стават на листа. Која е таа? Паламидова Ленче. Па не придонесе овој народ да ги влече. Ама таа е од народна, се е овој Игорица, од народна и сега таа си ја мести. А зашто е таа, шо е работа? Е, шо е, не знам јас шо е сега.
Не било, местните комитети... А коя ще е тая тебе, не, коя роднина, що съм се стигнал така мове ти? Коя роднина? Уния на жен да не ти е някаква роднина. Да бе, никаква роднина, каква роднина. Нема ни една роднина да? Там. Добре, слушай, Заев денес кай кай тебе там, така? За утресне, утресне кай. Не бе, Заев денес кай кай тебе. Ау, немам информация, я се оставам, ще ми стегне. Кай Гечев бил, па дали дина ми я кай Гечев, това сега да те прашам. Па не че е лошо, Гечев нек ни имаше убава изява капитал за нас. Аха. Не че е лошо. Гечев, геде, аз на министрот Янакиевски му кажав дека ако отиде премиерот, мислам дека не че не биде полн погодок. А премиерот сега и на овој бюджет. Ама он вака вика, ако дојде тука, ја ќе изјавам дека од оваа влада нема по-добра, вика, јавно тоа ќе го кажам. И после можеме тоа као убав спин да му го употребиме, нели е, кандидатот и за премиер на СДС кажува добро за оваа влада. Не, доволно е ние утре да направиме средба и да го покриеме ова Заев што бил таму, тоа ми е тоа. Добро, бива, бива, бива. Изборите со него. Ама нема, он одма прифаќа шо, тоа Бланко му е прифанато не. Окей, тоа е што планираме. Не ја знам срдницата на памет, ама да го ставиме негде. Окей, ќе му сејам сега на Антонио и ќе му кажем за вас. Е, така, бачи. Окей, министре, поздрав. Поздрав. Ало? Сандар, некој Минекс маркет има локадар си много? Да, да. Го држиме ли те? Да. Да. Го бира ли за работенка? Па, сега ќе го викнам јас утре, за утре мислам дека закажав со нив состанок. Еднаш ги имам на состанок, веќе утре уште еднаш ќе ги викнам. Ќе ги викнам сите и ќе посебно ќе оне малце настрана, меѓутоа мислам дека навива за нас. Ма не најва да му кажеш на работенда кога се за нас. Не, не, апсолутно, апсолутно. Ние имаме ни некои преку него имаме вработено неколку. Здравејте. Поле министре. Како е, ево? Добро е, одлично е, веќе шпартаме малце со Кожувчанка, со Митко. И како е? Ами, над 40% имам излезено. Митко ги извадели неговите? Да, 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 да. Се е тука сега, човек на човек оди. А тој е маркето? Да, да, и тија некне беше на состанокот со бизнес сектор, што ти пишав да дојдиш. И он дојди и кажа, нема те гајли, не се секира. Сендар, много излезено за врат? Абе, толку сега ќе видиш дека ќе спласне негден ки еден сарас, од вече лужите нема да испаѓат и после од 5 до 7. Од 5 до 7 ќе има излезено. Ајде, вадете там. Ало. Кире, што правиш? Е, добро е, брат, се пијам вести, да. Се вратили? Аха, аз тук. Абе, братче. Е. Абе, многу се ова ту последно време луѓе кои што има војска објекти така напуштени, руинирани, заинтересирани се да ги земат под најам да работат нешто. Сега тамо, кој е кај тебе тамо? Кој е главен сега за тие работи? Илми Селами. Илми Селами? Он шо е сега Илми Селами? По областување на министерот Олен Клавен за сите недвижни работи во Министерството за одбрана. А тебе што те стаја на страна? На страна сум јас. Илми Селами, а? Аха, Илми, тој што беше предотвор на антикорупцијски комисија. Како ние договаравме да се видиме со него? Ами јас му дадов на овој број на Атанас. Он му вртел, не му тигнал. Пријески ја му вртел и мен не му тигнал. Он и порака му пустил и така, не знам што се случи понатам. Илми Селами. О, тој Илми Селами, тој е со научарите дебелиот. Аха, дебелиот, шој. Дебелкот, а? Аха, ами ја и зато едно спомнав. Му викам, воја другар на Мијалко, што така да прави ова таму што треба. А, добро, добро, добро. Вика, ајде, вика, да се взедам, да помине некое време, таму нешто спремал, па ќе го објавам. А он како може ключ да добие? Од кого да добие ключ да се глезе таму? Шо, од кој? Кого може ключ да добие да се глезе таму? Ключ може да добие таму од тоа трајшки чатно, кој знае овој Атанас. Ало, Кире, шо прави? Шо прави, брат? Добро? Добро, брат. А? Ти шо? Добре, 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 ја се му вртам, но овој не ми дигна да ја мајка. На Селмани? Да, Селами. Јас ке го натерам Селами да ми се јави на мене. Шо да, бе, да. Ја ти? Нема, крио ми е да ја мајка му да ја вам. Ја ви го преку тебе сега, пошто си само сега. Додека... Име со потешка артилерија се. Додека беше Кунјановски газ не го лижеше да ја мајка му да.
E тоа е веќе. Добре, брат. Братче, добре бебе, сега само што завршиме тука во прославата. Абе, ја те бара денеска, сака да доаѓам од Загле и Фодек. Е, бе, добро, брат, сега. Загле не купуј. Знам, тука беше многу убаво, многу луѓе, многу народ, 2-300 луѓе имаше. Сас народо. Да, брат, така е. Слушај. Е. А, кој е тамо началник на полиција? Вамаровец или СДСС? Ами, Вамаровец, од Вамаро е поставен. Како се вика? Живко Толов. Живко Толов, а? Не, треба нещо, кажи. А? Па ништо, се јае само у Кавадарци, имало некоја гужва. Имало некоја гужва у Кавадарци тамо. Не знам, не сум чул јас, кога тоа? Не, па не можеш да чуеш, па тоа, тоа било сега пред 5 минути. Па се јаев на Митко Чавков. Таму и така. Живко а Толов. Шо гужва имало? Кој направил гужва? Пале, бе, се степале. Каде, бе? Се степале, бе, тамо на Михо, тоа, како се вика, тоа агротикаш. Работниците се степале меѓу себе, бе, брат, бе. Каде бе се степале работниците? Ето се, каде, каде. У Тикович? Батале, бе, што те боли куртоа? Нека се тепат, нека скршат глава, ајде. Добро, добро. Следува сет од два нови разговори. Во првиот разговор помеѓу Милија Јанакиевски и Александар Панов, само за два дена пред првиот круг од локални избори, Панов го информира Јанакиевски дека поднел оставка на градоначалничка функција до Министерството за локална самоуправа. Јавноста за оваа оставка никогаш не дозна, иако имаше различни спекулации помеѓу граѓаните на Кавадарци. Но вистината е една и таа секогаш излегува на виделина. Токму вториот разговор од овој сет ја открива вистината каде се загуби оставката на Панов. Милија Јанакиевски во разговор со Мартин Протуџер открива дека лично тој дал наредба барањето за оставка на Панов да биде скриено, за јавноста да не дознае. Зошто и на кој начин Александар Панов бил присилен да ја промени својата одлука и да ја повлече оставката, се уште не можеме со сигурност да се потврди, иако имаме одредени индиции. Да ги слушнеме овие два разговори. Е, мисле. А, значи само тебе ти си јавувам. Болеста ми е кулминација. Се разведувам со сопругата. И вчера си поднесив оставка на градоначалничка функција. Како бе така лицам, да? Така. Не можам веќе да издаш. Чега се два дена пред избор ли да маме? Знам, ама тоа нема да го знаат никој, само ти ќе го знаеш. Мислам да го правам тоа после избори, меѓутоа не можам да издаш. А што ти е на болест тоа? Тоа е на нервна база, автоимуно заболување, немам разбирање никакво дома од сопругата, не знам, се ми е хаос. Сакав тоа да го направам во понеделник, меѓутоа. Ама че тоа бајме од... А ке па падне со тоа? До локална, за министр за локална самоуправа. Написи ме на подне Софија Противче. Добро бе, ќе те изолирам од активност. Затоа ти си јавувам, јас знаеш дека ако работам, ќе бидам само штетен сега вака потонат пред случајот. Добро. Добро бе да се скријам нест. Ајде. Чисто сакам да ти кажам да ми излези и Сајф на Андриана, да го вземе барањето да го скрие. Чисто сакам да знаеш што се случува. Што да го скрие? Барањето да ни излези во јавност. А зошто оставка да си поднесе? Јајде. Со жена му се оставали, бил многу болен, не може да ги издржи притисоците. Вика сакав, после избор не може да издржам и вчера си поднел оставка. Дај ми го бројот него, ајде. Прати ми го по порака, ајде. Прати ми го по порака. 219-038. А, го имам, ајде. Почитувани граѓани, ова што ќе слушате во продолжение се однесува на цела Македонија. Се сеќавате дека уште во 2014 година СДСМ објави дека за Агенцијата за обезбедување Security Group Services или накратко СГС стои директорот на УБК Сашо Мијалков. Се сеќавате дека и власта на Груевски и партијата ВМРО-ДПМН негира дека Мијалков стои за оваа фирма. Е па денеска јавноста ќе ја слушне вистината. Братучедот на Никола Груевски, директорот на УБК Сашо Мијалков, стои зад фирмата СГС,
која што добива милионски тендери од институции, министерства, општини, јавни предпријатија, раководени од кадри на ВМРО-ДПМНЕ. Јавноста ќе дознае вистината како тоа оваа компанија за период од само 3 години успеала да склучи договор вреден 15 милиона евра. Почнуваме со сет од 5 разговори. Во првиот разговор помеѓу Сашо Мијалков и Слободан Николовски Цобе, еден од клучните луѓе во агенцијата, се открива дека Мијалков ги обезбедува тендерите за СГС. Мијалков го информира Николовски дека го контактирала Зоран Конјановски, тогаш на позиција заменик министер, за да му достави Николовски тендерска документација за, како што вели Мијалков, да се спреми стратегија. Ќе слушате како Николовски го информира Мијалков дека бројот на вработени во СГС достигнал над 930 луѓе, на што Мијалков вели: «Чекај, уште да завршиме со Тимобајл и ќе одиме до Јадо Исто». Дополнително Мијалков вели дека ќе го контактира Жарко Луковски, извршниот директор на Тимобајл за Македонија. Инако кумашин на Мијалков, за како што вели да види докаде е таа работа. Во вториот разговор, јавноста ќе слушне како Николовски Цобе се координира со, како што самиот го нарекува директорот Мијалков, и тоа за цените на СГС треба да ги прифати во договорот за со Тимобајл. Ќе слушнете како Мијалков наложува во делот со цените да се игра понефлексибилно, односно СГС да не попушта во цената. Замислете сето тоа во координација со Жарко Луковски, главен извршен директор на Тимобајл Македонија. Во третиот разговор Мијалков информира дека веќе зборувал со Жарко Луковски за да провери докаде може да се води со цената, но поради временската разлика се чека одговорот. Овој разговор ја заокружува вистината дека Сашо Мијалков целосно стои зад агенцијата СГС и дека успева да издействува милионски бизнис за оваа компанија. Дополнително, разговорот открива дека Мијалков одлучува дури и какви возила да бидат набавени за потребите на агенцијата СГС. Во четвртиот разговор од овој сет, Мијалков и Николовски Цобе договараат средба на која што треба да го информира за трошоците на СГС. Во истиот разговор, Мијалков потврдува дека и неговите пријатели од мобилниот оператор Албафон треба да го склучат договор со СГС. За да се реализира оваа сделка, потребни се измени во договорот со Телеком. Мијалков вели дека ќе зборува со Жарко Луковски дали може тоа да се промени договорот со Тимобајл за СГС да може да го склучи овој договор. Последниот разговор од овој сет ја заокружува вистината дека Мијалков договара и други тендери за СГС преку други министри на Груевски. Слушнете ја вистината. Ало? Тобе, што правиш, бе? Е, директоре, здраво, добро, вие што правите? Добро е, мој се, ти кажам. Изазен сум и така, да. Добро, ја ви дома гледам вести, така па. Ти се јави Конјановски? Не ми се јави. Му го дадам бројот, тој уште предизвија, ке ти се јави. Да. Послата е подпатката за концесиите. Е, па, добро. Му реков, тендерската документација, ти ја даде тебе да се разгледа. Да, готово, нема проблем. Да се спреми стратегија. Да, готово, нема проблем, ќе ја земе и ќе ја разгледаме. Значи, он ке те вара, ке ти ја земе и така. Сама тоа нема да мине, значи, тоа ќе биде на сцената или на последната седница ќе се одобрува тендерската документација и после во основа на тоа се почиња постапка, тоа се отвара тендерска постапка. Да. Таман, јас ќе бидам таму и така да. Штом ќе ме побара, ќе го... Да. Разгледам и ќе разгледам, нема проблем. Што има друго ново? Па ништо, добро, работиме. Сега малце годишни одмори, луѓето ги пуштаме на годишни одмори, тоа е законска обврска. Така, направиме над 930 луѓе, така сме сега. Аха, добро. Но, голема бројка, добро, за сега добро, оди, па ќе видим, зависа. И така. Чека уште обрава, зарушим уште тима, али тоа беше 2100. Тимобајл и Елем на 1200 ќе видам. Па, ќе видам. Здраве са. Елем со Дејан. Како? Елем со Дејан.
Da, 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 ne, postavka tamo već je i tamo kaj da će biti. Ima tender sve tamo. I tamo je za početak 30 ljudi tamo. Pa posle će vidimo kako, zašto ti imat nerinivni... Čekaj, imaš ti kontakt sa Dejan? Ne, ja tera me ta rabota i tender objavi i sve to, više kaj da je... Ne, to, Dejan treba se da imaš u... Ne, non stop sme su nego nije, non stop. E, dobro. Ja tera me za to, ne sve kirete, ja tera me. Vikam za početak 50 na ljudje će bilat, pošto ti imat nivni čuvar i sve kako... Koga ke se odlučao? Pa mislim tamo do septembri počne, zašto to je tender... Do septembri mislim da, da. Da. Da vide, toga će se vidjeti, neko će dojeti, ko će vidjeti. Ajde, sada baš ćemo sutra mi na žarka da vidim što prejam. Kada je ta rao. Da, dobro. Do nego, ima nešto novo tamo, u T-Mobile? Pa svega za svega nema, to je reče, onaj pa tjedna se slušna, reče završena rabota, je svega čeka me, pa će vidjeti kako će vidjeti. Dobro, okej, okay, ništa pa, tako treba, nešto se slušamo. Važi, važi, uvode si pominete, se slušaj, pozdrav. Alo? Alo? Direktore, samo jedna konsultacija sa vas. Može da zvorite? Može. Vaka, pošto ne se vidome, a vo 14 časov sme dogovoreni sa Telekom da barat za pregovori, за договори, за финален, така го нарекува тия состава. Е, сега тука около оне оперативниот дел за работата, како ќе извршуваме тоа, не е проблем, ние ќе си го договориме, него ако евентуално околу цените, еми онај пакет... Не, тука ќе цигнате малце по... по нефлексибилно би рекол, по тврдо. Ама координирај се со нивниот директор. Со кој? Со Жаре? Да, да. А ја ќе се сјавам. Ја сега ќе му сјавам на него, да. Да, да ми се јави да каже, стоите на таа цена, не попуштате, ако треба да попуштаме тука закав да се договориме, да знаеме како. Ако треба ќе се деси тоа, но ќе си пробаш прво без да се деси тоа. Да, добро, јас им кажам писмено ќе ви известиме, ќе се отргнам од проблемот, а после вајде со Жаре ќе договориме дали треба или не треба, тој вајде да ги знае подобро приликите. Okay. И писмено ќе им каже. Добро. Да. Okay. Ајде. Поздрав, пријатно. Ало, директоре, здраво. Не ми кажавте за со Жарко, па затоа ве барам. Зборе со Жарко? Да. Да, зборе се јас ќе го планирам. Рече дека ќе провери. Значи немаме... Дека мора да провери, ама Жарко е 9 сата минус. Значи немаме сега дефинитивен одговор за тоа дали да одиме, зашто тие постојано и вчера ве бара и денес. Како? Господин Франциско е минус 9 сата, ќе треба да го почекаме да стане. Аха, е, па добро. Значи, бай, минус 9 сата, се, 2,5, минус 6, 8,5, минус 3, да. 5 типове тамо сега. Добро, ајде, кој ќе го слушнете, ако или да ве барам. За 20 сата ќе го барам. Важија за возилата ги видавте тие списоците? Еве, тука ми се на маса, ќе те барам за кратко. Јас планирав да, се, извинете малце, планирав, пошто времето ни оди, да ги вземе половни, ладите ги гледаме 9000 евра, да се многу. Да одиме до Германија или до Швајцарија, таму има од 3,5 до 5000, може да се земат така. Сега ќе те барам за кратко, само овдека завршавам за 5-10 минути и те барам. Важи, договорено. Ало, тобе. Ало, директоре, здраво. Здраво, што преш? Вака, така да ве консултирам за една работа, па и не знам денојде како сте собрасти. Добро. Имам некој ден за... Имаме сега, нели, преземање Телеком, што ти знам, че ни треба опреми едно друго, па да ви информирам за што се трошкови ќе направиме. Да, е, па ајде да ти видиме покасно. Кога? Многу во овие денови ме фати кужо да ти кажам, не ли гледаш овие што прават под судови, што се стира. Јас сакам се бајле да дојдам порано, ама вчера не ми се јавив ти. А са бајле на доаѓе или утре са бајле да дојам у 10:30 кога ќе дојдете. Ајде, ќе пробам да ќе поможам ти викам, ако не, најкад утре са бајле те гледам. Утре са бајле дојам и уште една работа, само ова мора да, веднаш да решиме. Со Телекомот не ни се ги обезбедуваме. И како? Телекомот. Да. И со нив се договори ми од први ги преземаме. Сега ова Алба фон што е новата. И Алба фон. Да, и тие дојдоа и тие барат да ги обезбедуваме. Знам, да, тие ми се пријатели. Да, и сега има таму една клаузула во договорот со нив дека не да го задржуваат правото на ексклузивност. Значи само нив да ги обезбедуваме, да не обезбедуваме некоја фирма со слична дејност таму. А, не било тоа работа. Да, и сега тука ќе мора новија да им откаже. Ќе си го трна тоа од договорот и готово. Е тоа за кога може. Ќе се парате со сила, кај го има тоа? Да.
и требаше да видиме со Жарко да зборнете вие, па да видиме дали ќе може да се тргне, или иначе со договор сме обврзани за таа... А чека, во Тетрако имамо кој договор? Во Тетрако? Да. Аха. Треба со него да се зборне, дали тој дел од договорот, таа... Ја мислам вие новите тоа ти го барат. Не, новите не, ти е одма, договори е одма, не прифати и тоа, мислам, со нив лесно се договори. Ке зборам со Жарко за тоа? Да, за тоа зборнете, ама ни треба хитно тоа, зашто ние веќе договорот треба да го вратиме и само тој момент ни остана. Океј, okay, ајде, ме бара премиерот на другата линија, ке те барам. Добро, договорено, поздрав. Ало? Е, што бе, што преш? Директор, здраво, добро е, ме у канцеларија работиме, вие што правите? Што има ново? Па ништо, баш ја сакал до 11 да ве поборам вас и да се видим ако имате време. Е, су тука на работа, ја. Овај, сега доја Джоле Поповски. Во 11.15 имаме состанок еден, а у 12 сум кај Ставрески на состанок. Па вие кога ќе кажете, јас сум тука. Кога ќе кажете, тога ќе дојдам, не е проблем. Е, па дали до 12 или после Ставрески? Можам јас и сега во моментот да дојдам, значи вие само... Ама сега доаѓа Поповски, доаѓа имам со него да решавам, го решаваме буџетот некој Ставрески сега во 12. Mm-hmm. Па со него морам да дојдам пред 12 јас сега. Ќе дојдам ја 11. Колку време ни треба? Па, онака некои работи што ни се побитни да видиме околу некој тендер едно друго. Со Ставрески, ако се видите тамо, доста со овие има некои фирми што тој, не би, ја не знам дали би прифатил една такво нешто, ама дек помош. Јагунавце тамо гледам, она што е фабриката Југохром, тој гледам тамо оди, има добри позиции тамо може. Југохром се тамо оние русите? Па не, тоа има некои луѓе што му се на него блиски многу и тие луѓе се на добри позиции тамо кои што можат добро да изменаджират за нас. Ја цело време го бркаме, знаеш, ама пак се врти у круг никако да тргне. Ајко ќе дојдам, ќе го ќе поразговарам за тоа. Ја ќе видам тамо 11:00. Други. Аха. И тие ќе се задржат 20 минути. Ја више треба да тргам за кај Ставрески, знаеш, да не доаѓаш на кап. Ја кај Ставрески нема да бидам поише од 1 сат. Ово е посебно понарад. Е па ваш, ајде ќе дојдам во 1 или ќе ми се јави. Јас ќе те барам од тамо кога ќе тргнам, важи? Важи, договорено, јас ќе. Да не биде на брзина на трчање. Нема проблем. Јас ќе. Ајде. Се чекам да ми сјавите. Почитувани граѓани, се е јасно. Ете кој стои зад СГС. Ете како се добиваат договори вредни милиони евра. Во продолжение ќе слушате дека Мијалков може да одреди кој да биде вработен во СГС, а кој да биде избркан. Ќе слушате дека и оваа агенција работи за партијските интереси на ВМРО-ДПМНЕ. Во првиот разговор од овој сет, Муса Џафери од ДУИ реагира дека во агенцијата СГС има вработено лица, членови на ДПА. Мијалко вели, сите ќе бидат дуи ако треба, само дај ми ги имињите и ќе бидат тргнати. Следниот разговор меѓу Мијалков и Николовски Цобе потврдува дека агенцијата СГС треба да обезбеди вработување за коалиционот партнер на ВМРО-ДПМНЕ ДУИ, а ДУИ пак да обезбеди гласови за ВМРО-ДПМНЕ. Ова е голем интерес партијски, вели Мијалков. Слушнете. Во таа агенцијата за обезбедување, да? СМС, не знам како се вика. Да, СГС. Има некои членови битни, вака активисти на ДПА од Шаир, но некои кои се гонат. Знам. Ми пренеле дека работа за таа агенција. Ќе го решиме тоа, ќе го бзо. Тоа е така или а заради тоа? Сега да ми кажат имиња и се уште не ми дадува имиња. Мене ми рекоа, ќе рекоа ќе ги станеме. Ми ургира од друга страна. Тие преку тоа од кај вашето чај. Мене ми пренеле дека тие се без разлика тие може да бидат, нема да бидат сите дуи. Ама ако се зна дека не, ќе бидат дуи, зашто да не бидат? Ќе бидат дуи, зашто да не бидат дуи? Па тие не се дуи, не може да биде. Тие се не, па не се дуи, мене ми кажа, ама ја не знам кој се. И требаше овој вашиот од чај. Едниот од тие како се викаше овој вашиот чај? Како?
вашиот чад, од Чајрови, што ви е главен чад, како се викаше? Хасани? Не бе, Хасани, овој... не можам... Песател на Огранок или што мислиш? Тамо што ви е главен на вас и нели што е со ствари и со Бизок. Ама тој е... Кај нас е моментално председател на Огранок е Бекир Асани. А е, Бечо, другиот, да. За Бечо зборам. А другиот исто се презива Асани, што беше, што учествуваше 2008, има потерница, суд, овај... Не. И тој е Асани, се вика по презиме. Бекир Асани, вашиот? Не, тој и другиот се презива Асани. Не ме разбира, дослушаме до крај. Вашиот Бекир Асани, преку луѓе што ги познавам, ми кажа за оваа работа. Јас му кажав, оке, тие луѓе ќе бидат трноци, дајте ми ги имињата. И Бечо вашиот требаше да ги даде имињата, и ја не ги добив имињата. Кажете ми ги имињата, дајте ми ги на тие луѓе, да се трноци, не разбираш? Оке. Јас знам дека има луѓе, ама не ги знам по име. Дајте ми ги имињата. Оке. Не разбираш? Оке. Ај така, оке. Ајде. Оке, ај се слушаме утре. Чао, чао. Е, Сове, шо правиш? Е, здраво, добро е на Торецик, тука сме. Аха. Кажи ми, у врска со овие и мијата што ти ги дава овие? Беше вчера човекот со мене разговаравме. Кој? Со Пушат. Аха. Разговараме и тој, овде, ова, мислам, јас по разговорот, видов дека е лична. Му викам, што имаш, викам, со овие, со Бечо. Ништо, вика, душмани се нам, му викам, со партија ти работи. Не бе, ја вика, јас сум си добар и со Дуј, вика, и со сите, ама меѓу нив има некој крвна завада, нешто. И сега лично овој форсира да ме смече над луѓето, мислам, води на страна. Мислам, ја сака преко нивната лична завада, да ме ки луѓето, штета прави на сите нас, а без нив, па таму не може да работи. Овој нема да пуштат никој. А види се, како да надеме некое решение, оне се јавија вчера пак. Не условуваат за гласовите што треба да ги даат. Мора да направиме некој байпас, нешто барем привремено додека не завршат избори, а? Едино да ги тргнам тие луѓе, да ги преместам у друга некој друг район да не ги гледат таму. Ќе му ја го предупредам, му викам луѓето таму пред пар пред штабови, пред овие викам нигде никого да не се гледа. Тој рече добро ќе ги тргна. Е сега ете на пред толку да а сега па тоа е со ДПА, а и сега знаеш тука влегуваме во друга игра деме кеве тој не оценува. Оце незгодна ситуација. Абе незгодна ситуација, ма мора да најдеме некое оптимално решение, оти ни треба се овој голем интерес фактиски. Ја да го викнам него. Ја мислам дека треба да направиме да го викаш ти Бечо. Да? Да ти организирам ја сега, да се видиш ти со Бечо. И да му кажеш еве што е работа да ќе и да му кажеш еве ќе ги трнаме, реши. Нема да бидат таму. Да? Или не им каже нема да бидат таму. Рече, еве, окей, добро, ке рече, ке ги трнам. А вите го ти овој бушат и каже му... Не, да ги тргнеме неколку дена. Да, да ги трнеме малце. Да, а што после, ако ќе ги вратиме пак, тогаш да не реакција... После тоа ќе овикне, пак ќе кажеме дека други не ни вршат работа, дека овие не вршат работа и полека ќе ги релативизираме. Ај, јас ќе ги преместам денеска, ќе гледам денеска. Да, викаш, овој ќе му кажеш преместени. Или да не го викаш, да кажеме преместени се. Не, ќе го викнам да не сега тој од друга страна, знаеш, ние со Еван имаме договори, таму многу добро работи, зашто со нив не можеме да, без нив не можеме да тие имат, стават нови бандери, стават инсталации, трансформатори, вадат саати од куќи од натре и овие одат и со луѓето тие договар. Тоа е све нивна фамилија, нивни луѓе. И малце нешто, ако ја затегнеме работата, дури може и штета да направат, да искршат и трансформатори, и саати, и што ти знам други. Затоа многу внимателно го работиме тој дел. Али ја морам да го викнам него, да му кажам дека мора да ги тргнеме. И ќе ги тргнеме, после пак ќе ги вратиме. Да. Последните 4 разговори за денеска ќе покажат докаде е одел Мијалков во грижа за СГС. Како договарал приеми на бизнисмени од една соседна држава во неговата канцеларија во УБК? Како се грижил за имиджот на СГС во јавноста, па и интервенирал кај Дејан Митровски Урко од обезбедувањето на Груевски за текст објавен во неделникот Фокус? Како се интересирал за секоја интервенција на СГС? Да слушнеме. Алло?
директор е здраво со Пеца Пецоле. Добро еве сум со луѓето по договореното е поваро да се видите. А, кој е тука? Кој дете? Па е овој од Бугарија, што е менаджерот и сусинот, и син му од Газдата е тука со него. Види вака се, јас сум во Палација на Везање. Да? Од тука, но кушла денеска ми се направива, неверојатна работа. Та ти, ако имате време... Не, ќе се видам сигурно, Абдулак има деми ми е за сега време. Па после дојдам на работа, тамо ме чекаат едни грци, ме чекаат од организиран криминал. Пет минути негде си, ја нема да се задржат, негде кај ќе бидете, тамо ќе дојде, не? Пет минути вие толку сака да се видат. На работа ќе дојде така? Е, па, добро, која ќе бидете тамо? Накај 2.5. 2.5. Ајде. Добро, договорено. На работа да идам. Добро, договорено. Да, шеф. Што прави, Шурка? Е, сега се облакам од дома, па ќе ме кај вас. Абе, вчера нема време да ти сјавам тоа. Фокус, виде ли тамо што пишот? Ајде, бе, не важам, не читам. Знаеш ли сега што направива твоите глупости што направи? Знаеш ли? Што направи, бе, шеф? Знаеш овака ми го. Што направи? Како што направи? Направи затоа што таму у почеток збореше. Вака ќе правам, така ќе правам, по луѓе збориш. Дојаш по душите на езе. Ама што сум зборал, вака ќе правам, така правам. Никак ќе напаѓам, тие СГС, ќе видат, ќе ова, ќе она. Знаеш што вака? Ево, таму се тие мавите, да знаеш. Не, врска не држава, некој те го кажа ово. Никад не сум спомнал за СГС поготово и за тоа се тргам све, нити планирам, нити па сакам контра треба некој поглед ја да видам. Ова е глупо што некој го збори и го мисли ме не ме вести цело време. А цело време масло е на Верчи на Рамзот, све ова. Ова е срамота. Срамота, ама ќе дое време кога ќе се на видло ќе ми искинам главите и на Рамзот на Верчи. Од нив ова све, немаат кој друг. Ја не сум те спомнал нити тебе ти агенцијата, баш ќе подржав. Не, ова е од СДС ова. А како доаѓа до СДС е друга работа. Ја за тебе ќе зборам, ама ти што сакаш да отвориш? Куќа да ми отвориш мене? Канцеларија некоја, ќе го подржам од тебе дека, знаеш, не ме веруваш ти ме. Ја ќе зборам за СГС. Ја не сум политичар, ти си тој. Твоја проценка, ти што ќе протвориш, а тоа ќе подржам. Кога јас сум се контролил со тебе? Да. Ало? Ало? Е, директор е здраво. Што беше прежива? Добро е тоа, гледам телевизија, вие што прајте? Па ништо денеска ви се јави за овие возилата, тој германецот сака да ги даја на некој лизинг компанија. Нема сигнал или ја немам сигнал? Па не знам, ја ве слушам добро. Добро ве слушам. Да. Кажи ме веќа, што е таа работа со машина тоа, тамо се измешава работа, измисјава Јохан. Па тамо... Соки Прецка, нешто, он се, нешто, со... Шо е сега тоа мешање, шо е тоа гужо објаснение? Не, вака, тамо машино промет, владата има вратено во име на акции со пуик негде околу 30%. Е, сега, другата страна... Тие кој е тамо... едната, која е другата страна? Една страна е владата и делот овие акционерите што се. Кој се тие? Пуик. Па, тие некои владо, не знам како се вика така луѓе. А од друга и владата има пуик 30% од акциите. И имало на владина седница владата да си ја врати. Мислам си ги штити капиталот. А другата се кај се шиптари. Па таму е директор не било е шиптарот, што е, и тие мислат дека е умешан шиптарот. А кој е собственик? Собственик па има тие се две сега е на пуик собственост делот. Аха. А од другата страна се овој Бучукот со агенцијата влегол таму, тој ги закупил и ги издава под кирија. И со овие пајмаковци. И тоа на 31. мај го ми влегле со Бајдерано, им го зеле на машино промет. И после тоа... Кој на кога влегол? Па пред тоа си овие што се сега во моментот тие акционерите и делот од владата што го има, и овие го зеле на 31. влегле и ги издале сите простори таму под кирија. Бучокот зема кирија од едни од други луѓе. И сега овие на име деме код вој директорот што е на пуик на шиптари го дава, знаеш, со тоа се силат. Јас го барав Бучокот, му кажа да дојде да се тргне таму, пошто е владин проект, да нема, да не се прави тој, дам се силеше и кажа Охрид. И ја на Зоки му викам,
кажа дека бил на одмор окст. А кој се сидел? Па Бучокот. Бучокот еди. И му кажав на Зоки, види, дајде го таму, кажи му, дека не се игра, пошто се работи за владина, она, владин објект. Нека се тргне таму, нека си го преземат, а после на судови, нека си расправа таму кој е собственик, ќе си дојде. Да. И така, и сега се јавува тетни други, вазве, замарат и така. Шо ме замара од мене, бе? Нече да ме замара за лакви работи, бе. Че го отерам у пичку матер Јоно Јохан, бе. Да, па и то и овој... Што е на тоа да се јава за овој? Што се јава за Бучукци, за Бучукци, за Пајмаковци, тие се хоштаплери? О? Со бе, шо преиш? Е, здраво, директоре. Добро е, бев малци излезем, па се враќам на кедо. Абе, со бе, имале некоја интервенција, ние са тали во некоја куќа. Шо е таа работа? Кога, денеска? Да, денеска. Па денеска имавме договорено една работа, луѓе има градот горе, да. На тоа Кочераци школото, ага. И се договориме за обезбедување на плацот. Е, сега тоа било дивно приватно земјиште, и овој некој шиптар таму, не знам, може и вие да го знаете, убило пред двор и мислел дека е, дека е државно и сака да го купи како дворно за 1 евро, а човекот има имотен лист и дозволи за град и све. И сега дојде тамо, почна да се она, ама ние им рекоме, ние го обезбедувам, ова нема влегување. И после тоа дојдоа некои од шиптари тамо, правеше циркус, и ама не му дозволиме. И после на крај донесо некоја судско, као времена мерка да престане тоа додека се реши. И така остана. И сега ние па го чуваме, ама ќе видиме како. Плаќа ли дојде тоа? Да, да, да. А луѓето се има... Па Игор се вика. Игор, македонци се. И се малце дошле шиптари тамо, онде на водно ќе покажува цила и тоа малце ме заинат и повише и ги избрка. Ама не се шиптари тие, бе? Турци не знам, мислам, али Октај некој, така се вика. Оки, бе, оки, нема везе тој. Почитувани граѓани, тоа е вестината за Кавадарци. Тоа е вестината за Македонија. Криминалната банда како крлеж е залепена за фотелите со единствена цел нејзино богатење. Ви повикувам сите заедно да не дозволиме ова зло некогаш да се повтори. Продолжуваме.